Мажите менуваат фризура само три пати во животот. Претставниците на посилниот пол ја менуваат фризурата само три пати во животот, покажува истражување според кое жените ја менуваат фризурата најмалку четири пати во една година. Просечниот маж менува нешто во фризурата на секои 6 години. Половина од жените го прават тоа неколку пати во годината. Секоја шеста жена прави нова фризура четири пати во годината, што значи дека до својот 35-ти роден ден може да ја смени над 100 пати формата или бојата на косата. Во истражувањето учествувале 1000 мажи и жени од Манчестер. Тоа покажало и кои се причините или што ги поттикнува двата пола да го менуваат својот изглед. 36% од мажите велат дека надворешниот изглед станал здодевен, 12% го прават тоа поради губење на косата, а 15% поради мода. Само 12% велат дека ја смениле фризурата за да наликуваат на нивната омилена ѕвезда. За разлика од нив, 45% од жените оделе на фризер за да ја копираат фризурата на нивната омилена славна личност.